Колку и да не ни се допаѓа глобализацијата, таа сепак покрај сите негативности носи и позитивни работи. Пред се тоа е технологијата која порано кошташе многу пари, а денеска може да ја добиеме во рамките на разумна сума. Еден од таквите примери е автомобилот што е зад мене. Тоа е Fiat 500X и оваа изведба е четврта по ред во номенклатурата 500. Оваа ознака за Fiat значи многу. Пред се означува емотивни производи кои не само што го истакнуваат новиот дизајнерски јазик и филозофија на Fiat, туку и пружаат големо задоволство во возењето на сопственикот. Fiat 500X е технолошки близнак, односно го има хардверот на Jeep Renegade, но во основа тоа е така, но неговиот изглед е нешто сосема друго. Можам слободно да кажам дека веќе и на прв поглед Fiat 500X означува едно емотивно толкување на спортско корисно возило. Кога Fiat го представи 500, не потсети на Dolce Vita, односно на 50-тите години од минатиот век, години кои се славеше животот, години веднаш по Втората светска војна, кога луѓето се задоволуваа со малку. Но со појавувањето на 500-ката, Fiat не само што потсети на Dolce Vita, стилот на живење, односно сладок живот, туку и сакаше да стави модерни зачини во каросеријата. Во тоа потполно успеа. Дериватите како што беа 500L и 500XL не се најдобро прифатени на пазарот, но 500X значи многу. Многу потсетува на основната 500-ка со неговите дизајнерски цитати, пред се на предницата, но и видете на задниот дел. Но бројот 500 има огромно значење за Fiat. Ако го гледате овој автомобил од блиску, ќе приметите преку 15 ознаки со бројот 500. Не зборам за брендингот од страна на импортерот, туку зборам за надворешноста на автомобилот. 500-ка имаме на поклопецот на багажникот. Потоа имаме на секое тркало, а во внатрешноста го имаме скоро на секое ќоше. Пред сопатникот, потоа на менувачот, исто така може да се види 500-ката и во внатрешноста. Извезена е на самите седишта. Дури ја има 500-ката на патосниците, на праговите, но и на едно интересно место кое едва и го забележавме. Дури и на светлата нанапред. 500-ката не само што потсетува на Dolce Vita, туку и Fiat се потруди секаде да ја има наоколу, како и да погледнете. Единствено ја немаше во гепекот, каде што навистина не можевме да забележиме дека внатре ја има. Тоа беа првите забелешки за Fiat 500X, но да видиме како е тој скроен во внатрешноста. На возење ја добивме една од најопремените изведби на 500X и таа е задвижувана од 2-литрен турбодизел мотор од 138 коњски сили и погон на сите тркала. Веднаш се забележува дека во внатрешноста ги имате потребните манипулатори кои се однесуваат за стилот на возење. Имаме можност да возиме спортски сетап, потоа комфорен и трекинг, односно сетап за возење на теренот. Токму и денеска ќе го возиме на теренот, но ќе останеме уште малку во внатрешноста. Како што гледате, се е направено во духот на минимализмот, но модерниот волан ги има сите потребни манипулатори со кои можете да ги контролирате не само системот за забава во внатрешноста, туку и телефонот, како и останатите функции на автомобилот.
Пластиката на централната конзола е гумирана и таа изгледа извонредно квалитетно. Исто така и другата горна пластика. Но тука се забележува ефектот кој го употребуваат скоро сите производители, а се вика лажење на очите. Во што е штосот? Штосот е во тоа да во сите предели на автомобилот, каде што се достапни на погледот на возачот и патниците, е обложено со квалитетна пластика. Тоа значи и вратите. Но сите површини, например овие долу, кои многу ретко се користат и дури се скриени од погледот на патниците, се изработени од груба пластика. Но зборуваме за автомобил кој чини некаде околу 22.000 евра во ова ниво на опременост. Значи, погон на сите тркала, 2-литрен турбодизел мотор и богата опременост на внатрешноста. Исто така, комбинацијата на текстил и кожа е погодно направена. Грубиот изглед на самата кожа не е поради тоа што не можеле италијаните да одберат подобра кожа, туку да не подсети на она што ви го кажав претходно, на Долче Вита, на годините, средните години на минатиот век, кога и производството на кожа не знаеше за нивото на префиненост која ја имаме денеска. Тоа беа моите забелешки за внатрешноста и одиме да го испробаме 500X на терен. Fiat 500X се прокламира како спортско корисно возило, компактно спортско корисно возило и како своји конкуренти ги има Opel Mokka, потоа Peugeot 2008, како и Renault Captur и Nissan Juke. Но Fiat од оваа групација возила што ги споменав има најсилна персоналност. Веднаш се воочуваат неговите манири на возење надвор од асфалтот. Управувањето, што многу ме изненади, е доста прецизно и возачот секогаш има чувство каде се наоѓа автомобилот и како треба да се однесува со него. Она што на прв поглед не ми се допаѓа кај 500X, тоа е побучното работење на 2-литрениот JTD мотор. Тој одлично ја погонува каросеријата. Исто така погонот на сите 4 тркала одлично реагира, како и електрониката која помага за стабилноста. Но, како што реков, продирањето на звукот на моторот е поизразено во кабината. Инаку, кога се вози 500X на терен, односно на макадам, кабината, односно сите пластични површини се тивки. Само се слуша удирањето на камењата на пневматиците. Јас се уверив во стабилноста на овој автомобил, па затоа се ќе го пробам како се однесува вон асфалтот. Ова не е некој захтевен терен. Јас го возам каде што повеќето кросовери би поминале, а како што гледате и Fiat 500X нема никакви проблеми со теренските манири. Сега ќе го донесам во ситуација едното тркало да му остане во воздухот, па да видам како реагира погонот на сите тркала. Еве го заглави во позиција и сосема добро ја надмина оваа пречка. Инаку неговото растојание од тлото е 15,8 сантиметри. Јас сум убеден дека оваа консталација, како што е направена во Fiat, ќе може да се справи и со многу потешки терени. Единствен
недостаток, односно мана која не ми дозволуваше да се осмелам да го пробам на потежок терен. Однесувањето на 500X е поради малото растојание од тлото. Сепак, купувачите на 500X скоро никогаш нема да го возат во вакви услови. Тој е направен со него гордо да се перчите низ градските улици. Оние нерамнини што ги има на улиците, стоички ќе ги помине без поголеми проблеми. Кога го возиме на теренот во модусот на возење терен, подпирањето е нешто потврдо. Целата каросерија е потврда и повеќе се чувствуваат вибрациите, но далеку од тоа дека е неудобен. На макадам, поради многуте камења на патот, се чувствува дека стабилноста е намалена, односно се јавува подуправување. Но благодарение на електрониката која содржи Fiat 500X може да ви даде една интересна забава на ваков пат. Тој е скроен на него, односно со него, да се справат и многу полоши возачи, така да задоволството и безгрижноста на возењето и за управувачот е на високо ниво. Fiat со овој производ покажа и докажа дека знае да направи многу наменско возило, па дури и да биде тоа забавно. За цена од 22.500 евра Fiat 500X е сериозен конкурент на возилата кои ги спомнав предмалку и има со што да се пофали. Fiat со моделот 500X влегува во полето на спортско корисни возила, односно кросовери од компактната класа. Таму го очекуваат Peugeot 2008, Nissan Juke, да не ги набројувам останатите конкуренти. Но Fiat успеа да направи најемотивен дизајн од сите овие спортско корисни возила. Исто така, поради гените кои ги има преземено од Jeep Renegade, погонот на сите 4 тркала е многу добар. За пофалба е, бидејќи ви пружа вистинско чувство за подлогата на која го возите. Една од негативностите на Fiat 500X е моторот кој е галамџија. Неговите перформанси се безкомпромисни. Неговите 2 литра и 138 коњски сили се и повеќе од потребни за агилно движење на оваа каросерија. Но сепак неговиот звук широко продира во внатрешноста. Реков дека неговите теренски својства се благо лимитирани. Тоа е поради малото растојание од тлото. Затоа не се обидов да го возам на некои позахтевни терени. А убеден сум дека погонот на 4 тркала, исто и моторот се способни да издржат далеку поголеми напрегања. Сепак, Fiat 500X ретко кој ќе го вози на терен или на макадам. Ова е направен автомобил да биде урбан шмекер и да биде исто така гордост на своите собственици. Со неговиот стайлинг, опременост и се разбира изглед, тоа нема да биде тешко. Имено, Fiat успеа да направи
четврт дериват врз основа на малиот 500, но со од него очекуваат да биде повеќе од добро продаван и повеќе од атрактивен автомобил. Затоа јас сметам дека за цена од 22.500 евра за ова ниво на опременост како што го возиме и оваа моторизација, Fiat вреди за секое евро.